Со османлиското освојување на Македонија и на целиот Балкански полуостров настануваат крупни промени во уредувањето и во секојдневниот живот на луѓето. Значи, веднаш по освојувањето најголемите македонски градови добиваат муслимански жители и бројот на тоа муслиманско население за кратко време станува побројно од христијанското население. Победата на една муслиманска империја над балканските христијански држави предизвикала културен шок кај сите балкански народи. Целиот систем на христијанските духовни вредности доживел исклучително силен потрес. Во речиси сите сфери од животот настанале такви промени, што по својот интензитет можат да се споредат со промените настанати на овие простори со доселувањето на словените. Отца и Сина. За разлика од исламската култура, која по османлиското освојување започнала да се развива и обстојувала во градовите, христијанската култура се повлекува надвор од градовите. Односно, таа продолжува да живее во големите манастирски комплекси кои биле од порано биле изградени и се наоѓале околу градовите. Културата, писменоста и книжевната традиција на македонското христијанско население биле нераскинливо поврзани со манастирите и црквите. Во нивниот состав функционираат книжевните школи и манастирските препишувачки центри, што продолжиле да ја негуваат христијанската духовна култура и словенската писменост преку ракописни книги, молитвеници и житија на христијанските светци. Подоцна, во 16 век, во манастирските скрипториуми се врши препишување на минеи и пролози во стихувана форма, разни историски преписи, патеписи и епистоларни состави. Лесновскиот манастир, манастирот Матејча, Свети Прохор Пчински, Слепча, Трескавец, Пречиста и Јован Бигорски, располагајќи со голем број словенски ракописи, продолжиле со традицијата на препишување. Во нив, духовните лица покрај преведувањето на богослужбените, философско-поучните и црковно-практичните книги развили и оригинална книжевна дејност. На југозападните падини на Осогово, во селото Лесново, подигнат од деспотот Јован Оливер во 1341 година, врз темелите на постара базилика се наоѓа Лесновскиот манастир. Ко сочинуваат црквата Свети Архангел Михаел и пустино жител Гаврил Лесновски, камбанарија, магазинска зграда со неколку помошни простори и обновени конаци, подигнати во 19 век. Овој манастир е книжевен центар во рамките на Кратовската школа. Во него, со својата активност се истакнуваат многу културни творци. Еден од нив е Димитар Кратовски, кој го напишал поговорот на номоканонот за потребите на Охридската архиепископија по барање на Охридскиот архиепископ Доротеј со словенско потекло. Номоканонот бил потребен за соборната црква во Охрид како замена за грчкиот номоканон. Во 1466 година делото било завршено, но тој не влегол во употреба. Султанот Мехмед II го протерал Доротеј со неколку охридски првенци во Мала Азија, поради нивните антиосманлиски активности. Од овој препис се зачувани само 10 листови и тие се чуваат во Народната библиотека во Москва. Друг представник на Кратовската школа е Јоан Кратовски.
Својот прв труд го составил во 1526 година. Молитвеник посветен на неговите родители. Во 1559 година тој го завршил преписот на Зографското евангелие, а составил уште 4 евангелија и еден литургијар, кој се наоѓа во Рилскиот манастир. Под притисок на османлиските власти, морал да го напушти родниот крај и околу 1580 година заминал во крај ова, Романија. Јоан се истакнал и како одличен илуминатор. На југоисточните падини на планината Скопска Црна Гора, од незината Кумановска страна, е подигнат манастирот Матејче. Манастирскиот комплекс е сочинет од црквата посветена на успението на Света Богородица и конаците што денес се обновени. Историски, незината градба ја започнува цар Душа. Матејче бил духовен и книжевен дом на познатиот ерудит Владислав Граматик од 15 век. Негов прв познат и зачуван труд е ракописниот зборник Предели, кој содржи 23 статии со јасен антикатолички став. Тој го составил и така наречениот Загребски зборник, познат по својата орнаментика и одбраните текстови од најразлични византиски автори. Покрај припишувачката и преведувачката дејност, негов значаен авторски текст е пренесувањето на моштите на Иван Рилски од Трново во Рилскиот манастир. Во него со жалење пишува за турското освојување и посебно се задржува на обновувањето на Рилскиот манастир. Дебар, обкружен со планините Дешат, Стогово и Јабланица, лежи во југоисточниот дел на Дебарското. Црковниот живот во овој регион од секогаш бил солидно организиран. Келините училишта и препишувачките центри во неговата околина создаваат духовна клима за продолжување и развој на христијанско-словенската писменост и култура. Активностите на културните дејци од овој регион допринесуваат за збогатување на културните книжевни фондови. Во 16 век, од Дебарската школа, со својата книжевна активност се издвојува Висарион Дебарски. Повеќето од неговите дела биле наменети за потребите на овој манастир. Тој бил многу упатен во различните црквени книжевни родови, и тоа не само во литургиските и библиските, туку и филозофските, богословските, догматските и полемичките. Висарион Дебарски не се задржувал само на припишувачката дејност, туку правил избор од текстовите, компилирал со поинтересните содржини, зголемувајќи го бројот на мешовитите зборници од 16 век. Книжевната дејност на Висарион ја продолжуваат и неговите ученици во Слепченскиот манастир. Пахомеј оставил повеќе од 10 битни ракописи. Припишувачката традиција обстојува и понатаму и во другите манастири. Така во манастирот на Горичане бил познат книжевникот Радин. Богатата и уште од порано втемелена словенска писменост и книжевна традиција во Македонија продолжила и по целосното османлиско завладување на Балканскиот полуостров.
крајот на 16-тиот и посебно во 17-тиот и 18-тиот век се преведуваат зборници со различни содржини, наречени дамаскини, по византискиот книжевник Дамаскин Студит, родом од Солун. Тој составил зборник со проповеди под наслов Сокровиште, кој содржал 36 слова со религиозна и морално поучна содржина. Оваа многу популарна книга, составена на новогрчки јазик, била препечатувана се до 1910 година. Особено е значаен преводот на проповедите на Дамаскин Студит од грчки, направен од пелагонискиот митрополит Григор. Покрај одделни народни зборови, во него се среќаваат конструкции карактеристични за народниот македонски јазик. Во македонските дамаскини, првите преводи и преписи се држале цврсто до црковно-славенскиот јазик, со мали влијанија на народниот говор. Додека подоцна, народното влијание станува се поприсутно. Кај најновите дамаскини се среќава чист дијалектен народен говор, што ги прави достапни и популарни за поширокиот круг на словенски читатели. Во еден период почнале да се забележуваат некои ортографски особености што отстапуваат од црковно-славенската традиција. Пишувањето на буквите Ќ, Ѓ и Дж. Ваквиот правопис бил неопходен за целосното воведување на народните говори во писменост, голем чекор за оформување на современите национални словенски јазици во текот на 19-тиот век. Во делот од македонската христијанска култура се бројува народната епика, која се градела на нашите простори со векови и со истиот интензитет продолжила да се развива и под османлиското владење. Во народните епови се опеваат популарните борци против османлиите: Марко Крале, Волен Дојчин, Момчил Војвода, потоа Секула Детенце, Груица Детенце и други. Кон овие епски песни подоцна се додаваат и народните песни за ајдуцки и комитски водачи. Во устната народна проза, покрај бројните творби со содржина за тешкиот живот на поробениот, посебно место зазема ликот на Итар Пео, во кој била сликана народната мудрост, итрина и сноодливост. Овој народен јунак историски не е потврден, а сепак во него е символизиран заштитникот на обичниот сиромашен човек наспроти неправедните, скржавите и богатите моќници. Со напливот на теолошките содржини, интересот за новите светови, за новите аспекти и филозофски погледи не бил одминат. Напротив, со новопојавените жанрови, преку романите и расказите, уште повеќе се зголемуваат читателските афинитети. Смелите и богати содржини на романите навлегуваат во светови од најдалечните митологии, од истокот и од западот, од средновековното секојдневие, за Тројанската војна, за Александар Велик, за Тристан и Изолда. Македонското народно творештво изобилувало со најразлични приказни: фантастични, апокривни, хумористични. Македонското устно народно творештво било мощно богато, разновидно и блиско на творештвото на другите балкански народи. Првите 3 познати запишани македонски песни, регистрирани со грчки алфабет во околината на Костур, биле проткаени со лирска тематика. Со укинувањето на Охридската архиепископија во 1767 година, не поминува долго време кога македонската книжевност и писменост претрпува удар. Грчките владици се повеќе го заменуваат црковно-славенскиот јазик во литургијата со грчкиот. Келините училишта се затвараат, а учителите се протеруваат. Се палат стари словенски книги. Така, со наредба на владикат Игнатий, треба да се уништат ракописите во Марковиот манастир. Словенската култура и јазик постепено се повлекуваат под силниот фанариотски притисок. Во османлиската држава доминантна вера била исламот, поданиците христијани биле и евреи биле граѓани од Тора. Значи,
Со доаѓањето на османлиите, градењето на цркви во градовите посебно станува многу тешка и макотрапна работа. Значи, добивањето дозвола за градење на цркви било многу тешко. Градењето на нови цркви продолжува со намалено темпо и поинакви карактеристики. Црквите во тоа време во Македонија, скромни по размер, се едноставни, еднокорабни згради со правоаголни основи, зидани од необработен или полуобработен камен, а поретко од тула, како на пример Свети Ѓорѓи во село Бањани, Скопско. Во селата кога се градени црквите, тоа се со многу скромни размери и не е тоа само заради законите кои биле такви. Сушност толкова била и моќта економска тогаш на христијаните да си дозволат да градат некои покрупни и поголеми објекти. Во селата или во склопот на постоечките манастири од 15-тиот до 17-тиот век се изградени повеќе цркви. Свето Вознесение во село Лесковец, Успение Богородично во село Велестово Охридско, Света Богородица Пречиста во село Варош Прилепско, Свети Никола во село Трново, Кривопаланечко, Свети Петар и Павле во село Зрзе, Прилепско, Свети Архангел во село Непроштено, Тетовско, Свети Никола во село Ореовец, Кичевско и Свети Јован Богослов во село Слепче. Тие цркви никогаш не смееле да ја надминуваат висината, например, на една џамија. Поради тоа, цркви кои се останати од тој период, ако се погледне, ќе се види дека нивните врати се вкопани во земја. Значи, вратата не смеела да биде повисоко од 1,20 м. Најтипичен пример за тоа е црквата Свети Спас во Скопје, каде што за да влезете вие во црквата треба да се спуштите 2-3 скали надолу. Декорацијата во црквите е едноставна. Плитко релјефни украси со мотиви на преплети, геометриски шари, стилизирани растителни мотиви и представи на живот. На древните иконостаси биле живописани икони што зографите ги имитирале од постариот предосманлиски период. Во 18-тиот век се обновуваат веќе постоечки црковни објекти. Црквата на манастирот Свети Јован Бигорски, изградена во 1713 година, е обновена во 1743 година од јеромонахот Иларион, а подоцна во 1800 година поправена од монахот Митрофан. Фасадата на оваа црква со голема купола на тромпи над квадратен простор е направена од делкан камен. Црквата, во форма на трикорамна базилика Света Богородица во Роженскиот манастир, е обновена во 1715 година, а во 18-тиот век обновена и црквата на манастирот Свети Наум, каде е запазено традиционалното градење со камен и тула. Со почетокот на реформите во Османлиската империја во 19-тиот век, започнува помасовна изградба на цркви изградени од цврст материјал и со поголеми димензии. Например, Света Богородица во Скопје и Свети Димитрија во Битола. Османлиските документи од овој период се приполни со одобренија за изградба на нови цркви и манастири или пак за реновирање на веќе постоечките христијански храмови. Фреско живописот и иконите се изработувани по нарачка од донатори. За поставување на иконите на иконостасот не била потребна никаква дозвола од османлиите. Во некои храмови се среќаваат поединачни или пак цела серија на икони што датираат од првата половина на 15-тиот век.
Добар пример се иконите работени за иконостасот на манастирскиот храм посветен на Свето Преображение во прилепското село Зрза. Од иконостасот на храмот се зачувани двете престолни икони со представите на Исус Христос Спасител и животодавец и Богородица Пелагонитиса. Оваа икона, по своите ликовни и иконографски вредности, спаѓа во редот на највисоките дострели на иконописното сликарство во периодот на првите децении од 15-тиот век. Другата икона од овој период се наоѓа во црквата Богородица Перивлептос во Охрид, на која се представени свети Климент Охридски и свети Наум. Живописувањето на храмовите најпрво било обновено во Охридскиот центар во 15-тиот век, и тоа во пештерните храмови посветени на Архангел Михаил во селото Радожда и Свети Спас во близина на село Вишни, и двете во околината на Струга. Подоцна се живописани во новоизградениот храм посветен на Свети Илија во селото Елшани, Охридско, во пештерниот храм посветен на Богородица Милослива, на југозападниот дел на Преспанското езеро и така натаму. Овие фреско живописи се сликани под влијание на претходните постари школи и се со многу послаб квалитет. Локалните и самоуки мајстори во 30-тите години на 15-тиот век го заживуваат фрескописот во манастирските центри Трескавец и Зрза, а подоцна во 15-тиот и 16-тиот век околу центарот на Свети Гаврило Лесновски во регионот на Злетово. Сликарите, започнувајќи во средината на 18-тиот и низ целиот 19-ти век, постепено ја напуштаат старата техника на фрескописување и ја заменуваат со сликање со бои, со што го забрзуваат сликањето. Во периодот на преродбата, ваквото сликање станало масовно и се појавиле повеќе центри во Македонија во кои се појавуваат голем број на зографи. Најмногу во регионот околу реките Радика и Мала река, со селата Тресонча, Лазарополе, Галичник, Гари, Росоки, Селце и други. Потоа во околината на градовите Битола, Крушево и Прилеп, кои биле под влијание на доселеното влашко население, во чии редови имало познати зографи. Најпознат меѓу нив е Дичо зограф, чија дејност е поврзана со територијата на целиот Балкан. Промените, настанети со османлиското освојување, во помал степен се одразиле во начинот на секојдневниот живот на христијаните. Овде постепено биле попримени одредени ориентални елементи. Исхраната останува иста, најмногу житарици, зеленчук, овошје, млечни производи и јајца. Јадењата со месо биле помалку застапени, што било резултат на економската положба на населението и строгите верски прописи за великденските и божитните пости, како и постењето во одредени денови од седмицата. Ориенталното влијание најмногу се чувствува во начинот на облекувањето. Во дотогашната доминантна бела ткаенина на македонската носија навлегуваат црната и кафената клашна. Колоритот на облеката е збогатен. Облеката почнува да се збогатува со делови кои дотогаш не се користат. Женската носија е силно колоритна, со низи од пари. Со самото доаѓање на муслимани, жители на македонските градови, започнува да се менува и физиономијата на средновековните христијански градови, кои имале многу поинаков изглед и кои во најголем број случаеви биле ограничени само на тврдините.
Живеалиштата, кои дотогаш биле составени од една просторија, постепено се трансформираат и се зголемуваат, а особено градската куќа, која добива уште еден кат во висина и чардак. Луѓето се групирале и живееле собрани во така наречени семејни заедници, составени од поблиски роднини, кои имале силно чувство за заедништво и поврзаност. Бројот на тие семејни заедници во просек изнесувал околу 20 до 25 лица, иако постоеле заедници и со по 60 припадници. Начело на тие заедници стоел домаќинот или стопанот, и тој уживал најголем авторитет во заедницата. Со зголемувањето на бројот на членовите во тие заедници, тие се делеле и одвојувале, формирајќи нови заедници, кои пак споени создавале соеви или родови. Сите припадници на соевите имале свој патрон, тоест христијански светец. Свети Јован, Свети Ѓорѓе, Свети Петар, Свети Илија, Свети Димитрije, Свети Никола и други, кој бил избран за заштитник на сојот и чиј ден припадниците на одреден сој традиционално го празнувале секоја година. Честопати, тие традиционални христијански слави биле проткаени со пагански елементи, како што било принесувањето жртви. Народното ликовно творештво се изразувало преку сликање на разни ликови, животни, сцени на најразновидни материјали, текстил, глина, дрво, метал, кожа, камен. На повисоко ниво биле копаничарите, кои изработувале иконостаси, врати и други предмети наменети за црквите, но и за побогатите граѓани. Веќе споменатите зографи изработувале прекрасни икони и фрески. Во македонските градови никнува една специфична духовна и материјална култура во која се измешала затакнатата стара традиција со традицијата на новодојденците. Припадниците на разни верски групи, христијаните, муслиманите и евреите, живееле во различни делови од градот и имале свој духовни водачи. Свештениците, имамите и рабините го представувале своето духовно стадо пред официјалните власти. Посериозното зближување на припадниците на овие групи, освен службено, повлекувало осуда, па дури и исклучување од заедницата. И покрај преовладувањето на турскиот јазик, во градските чаршии се слушал говорот на сите оние што живееле или подолго престојувале во градот. Македонските градови, всушност и останатите балкански, османлиски градови, по освојувањето добиваат една многу интересна синкретичка цивилизација, би рекол јас. Во нив се измешуваат три религии: христијанската, исламската и подоцна во 16-тиот век со доаѓањето на евреите и еврејската религија. Во рамките на таа синкретичка култура и покрај непрестаното мешање и секојдневното комуницирање, подчинетите градски жители грижливо ја зачувале својата самобитност и народност, своите обичаи, вера, навики и својот јазик. Динамичната сила на исламот непрестано ќе ја развива својата култура и уметност врз културните традиции на поробениот народ. Турците, со учество на локалните мајстори, создаваат нови квалитети во својата уметност. Центарот биле градовите. Средновековниот христијански град со ѕидини постепено исчезнал и него го замениле населби со ориентален изглед од отворен тип. Во нив се формирале одвоени маала за муслиманското и христијанското население со збиена градба.
Како работна и трговска зона се развила и чаршијата, со групирани дуќани и разновидни занаети. Во чаршиите доаѓале сите оние градски жители кои имале потреба или да извршат некоја трговска дејност или да разменат мислења, да разменат идеи со своите, условно кажано, со народници или со припадниците од останатите заедници. Во сите поголеми македонски градови се изградени бројни сакрални и верски објекти кои служеле за различни цели. Џамиите, месџидите, турбињата, завиите биле изградени во слава на Аллах и на новата вера, а новите, карвансараите, амамите, од многу пофункционални причини. Најзначајни џамии изградени во Македонија се Султан Муратовата џамија, Исхак Беговата Аладжа џамија, Исак Беговата, Мустафа Пашината џамија во Скопје и Исак Беговата и Ени џамијата во Битола. Од профаната архитектура по својата импозантност се издвојуваат Капанан, Сулијан, Куршумлијан и Дауд Паши Намо. Исламската просвета имала нагласен религиозен карактер. Едукацијата се изведувала во мекбите и медресите, основни и средни муслимански верски училишта. Текињата на дервишите исто така биле центри за религиозна едукација и воспитување. Уште од најраниот период, во состав на џамиите, медресите и текиите биле создадени и ориентални библиотеки. За најстара се смета библиотеката на Исхакбек, основана 1445 година, а најбогата била библиотеката при медресата на Исабек во Скопје. Благодарение на развиената едукација, во градовите се јавили и првите исламски книжевни дејци и литерати кои пишувале поезија и проза. Само во Скопје се издигнале неколку познати литерарни дејци, како што биле Ата и Ускуби, Исак Челеби, Вејси Ефенди и други. Од османлиските поети во Битола познати се Хавери, Зухури, Челеби, Вахии, Ќатиб Хасан, додека во Тетово се истакнале поетите Суџуди и Тулуи. Во повеќе градови во Македонија живееле и работеле како професори во медресите или како кадии и други познати учени личности. Таков бил Ахмед и Самудин Таштјопролузаде, кој бил меѓу првите османлиски енциклопедисти. Евреите кои се населиле во Македонија исто така развиле своја култура во рамките на османлиското општество. Тие основале своји образовни институции во кои се развивала теологијата, астрономијата, филозофијата и математиката. При синагогите работеле основни училишта и училишта за повозрасни, каде децата се описменувале и се читал Талмудот. Најважен духовен центар на евреите во Македонија бил Солун. Во тој град творел и Дон Јуда Беневиста, еден од најучените и најбогати евреи во тоа време. Тој создал голема библиотека и ја основал Солунската Талмудска академија. Присуството на евреите означува огромен придонес за целокупната култура во Македонија. Начинот на кој се допираат културите на православното христијанство и исламот на територијата на Македонија е синкретичен. Потресување и разградување на традицијата, но и еден природен диалог, што во себе ја впива моќта на овие култури. Тоа не е само остаток од минатото, како историски документ, туку трајно, се присутно и современо дело.